Добар ви ден, драги мои гледачи! Имајте среќен и берикетен ден како што имаме ние денеска во Берово. Гледате какво убаво сонце над нас, како да е пролет. Значи, овде климата е перфектна. Толку многу убаво се одморив, си изнадишив чист воздух, па така и муабет си изнаправив со маестрото во кујната, во хотел Манастир, господинот Војо. Добре дојде во емисијата добре, Вкусот најдохме. На традицијата. Благодарам, добре најдохме. Како си? Добро е. Одлично. Ти постојано во кујната. Да. Дали и дома си во кујната? Па, понекогаш. Понекогаш, а? Или да ја прашаме сопругата твоја. Може, да, и дома готвиш, а? Да. Браво. Колку години се занимаваш со оваа професија? 45 години. 45 години. А, дали, Војо, исклучиво ги подготвуваш традиционалните македонски да, специалитет? Да, беровски, малешевски. А, значи ти имаш да. И субспециалност да. Малешевски, малешевски специалитети, така. Кога ќе дојдете во хотел Манастир и кога ќе го отворите менито, ќе прочитате Була Мач. Јас прв пат, кога дојдов овде и кога прочитав, навистина не знаев што е. Меѓутоа, во моето истражување и во разговорот со господинот Војо, дознав се. Меѓутоа, сакам и вие да знаете и токму специјално за вас, драги мои гледачи, во емисијата денешна Вкусот на традицијата и предлог за рецептот на денот ќе биде Була Мач. Те молам, Војо, на нашите гледачи објасним што е тоа Була Мач. Була Мач е едно традиционално јадење кое во Малешевијата се вика Була Мач. Ке ни думаш ли на малешевски? Може. Е, така. Була Мач е специјалитет млекасти, направен од овчо млеко, кој се прави во сезона октомбар месец, кога млекото се згасне. Што да значи е... тоа кога густо. Се згасне? Густо да е млекото. Густо. Да, се згаснува млекото, се згаснува, не е ретко. Mm-hmm. И тоа се вари на специјален начин, се става од оздола во еден плех или во тенџере се става вода, во другото тенџере се става вода, овој млекото, и се грее додека да зоврие. Кога зоврие, се дигне настрана, се олади, му се става сол по потреба, и тоа секој ден се брка од 5 до 10 пати дневно. Кога поминеш, и пробркаш. А наладно ли стои млекото? Наладно стои. По една просторија наладно стои и така од 7 до 10 дена тоа се згуснува. Кога ќе се згусне, се опакова или во тегли го ставаме, или во некои пластични садове се става. А се става на нешто да се цеди ли? Не, или не? Не се цеди. Не, само Була се зоврива млекото. Само се зоври, ка се зоври и после се брка едно 7 до 10 дена, зависи од температурата која е. Нече многу ни ладно, нече ни топло. Ако е по-ладно, повеќе денове треба да се брка. Ако е по-топло, оно побрже в таса. Колку време може да стои така направено? Па тоа може направено. Да стои едно 5-6 месеци. Да. Што се правите со него во Малешевијата? Салати, пити? Со салати, со пити. Тоа специјално, вака се, така се јаде, разбираш ли? Колко? Така, да може е, да пробам? Може. Фов пита, ако го ставиш, оно се малку распушча. Затова се јаде така на тоа си начин. Да. Многу е убаво. Да. На вашето мени овдека во ресторантот го подготвувате Була Мачот со пиперки. Да. Тоа го давате како предјадење, специјалитет на куќата. Да. Ке ни покажеш ли сега нема како проблем, се прави тоа? Одма. Значи, пиперките се печени. Излупена. И ја дробиме на поситни парчиња. Благи или лути? Благи. Или може и благи и лути? Да, ако некој сака лутко, се става лутко. А она што е мезе за зимно време, дали Була Мач стават и онакви пиперки, бабури, зелени? Ставате ли за... Може, како во туршија? Еде, може и тоа да се сервира, гарнир со него, а може да се тури печена пиперка сува. Запечена сува пиперка и озгоре да се тури, още по-добар вкус има. Е, и тоа ќе го пробаме. Нема проблем. Ја земаме пиперката, ја ставаме во една чинија.
земаме од буламачот и тоа се убаво разбрка. Значи не се става сол во пиперката, затоа што секако има сол во буламачот. Да, има си во него. Така, на овој начин, на тој начин, така го спремаме ние буламачо и го сервираме го за... Заедно со малешевски зелник, да, со, да, со домашно печено, да, лепче со тука што го правите, со туршија. Еве, мајстор Бојо ја направи ова салата буламач. Од каде името буламач? Буламачот доди, порано го вика, како пресно се вика кутмач. Кутмач. И после кога ќе созрее тој кутмач, добие една специфичен вкус и онда малку кат на киселевија тека и го викаме буламач. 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 А значи овој рецепт е стар многу години. Ти ми кажа дека уште од вашите чукун дедовци. Значи има повеќе од 200 години што се подготвува исклучиво, драги мој, токму во Малешевијата. А нешто преска додека разговаравме, јас и ти ми напомена за во Русиново како го викаат. Во Русиново го викаат дзвркле. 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 Дзвркле, драги мои, така ја викаат ова салата. Кога идете во Русиново, побарете дзвркле. Да, дзвркле. Дзвркле. Тоа е тоа. Одлично. Да. Значи сега можеме да јадеме, да го јадеме буламачот и со сува везена пиперка. Може да ставиш лута ли ова? Малку е лутка. Иначе ние си имаме овде со Бојо многу убаво друштво. Баба Ленка си преде, а дојде и керка и Марија, која што преде од волната што ќе ја направи Баба Ленка, Марија плете. Што плетеш, Марија, сега? Тој обичај тука во Малешевијата од волна да се плетат и джемпери, и да се плетат елеци, калци и многу убави други работи. Сега овој джемпер Марија за мене рече дека ќе го сплете. Инаку, Бојо, многу ти благодарам за сето ова што ни го кажа, што верувам дека многу од нашите гледачи не го знае. Ние доаѓаме од Кумановскиот регион, од Младо Нагоричане и од комплексот Етно село. Еден поздрав за тебе, едно убаво вино од Етно село. Благодарам. Ти благодарам и на тебе, а вие, драги мои, потрудете се да го направите ова или најубаво. Дојдете си во Малешевијата, тука е главниот готвач Бојо, он ќе ви направи буламач, вие ќе си го пробате и јавете ми се или пишете ми мејл да ми кажете дали ви се допадна. Мене многу ми се допадна, Бојо. И се гледаме во некоја од наредните емисии. Благодарам.